почитувани пратеници, задоволен сум од одговорот на министерот Спасовски, затоа што една работа барем денес се расчисти. Изјавата на господинот Стево Пендаровски дека е следен од тајни странски служби е лажна. Се работи за јавна личност која што два пати била фотографирана во кое возило се вози. И дали поседува Југо или можеби поседува Volkswagen, Audi, Opel, Mercedes, Шкода, што и да е друго. Но, ова што денес го кажа министерот Спасовски е сосема доволно за да се види дека господинот Стево Пендаровски ја замајувал јавноста, манипулирал со изразот тајна служба. А по однос на Мартин Нешковски и Мартин Јанушев, правдата нема да биде задоволена додека убиецот и нарачателот се во Белград наместо во затвор. Благодарам. Горан Мисовски, имате реплика.